На денешната пресконференција, министерот за правда Бојан Маричик го даде првиот пресек за сработеното по повод 100 дена влада. Тој првенствено потенцираше дека има намалување на судската такса за осум пати. Откако ќе решат да тргнат низ судските лавиринти, дел од нашите граѓани се соочуваат со други големи проблеми. Долги судски рочишта, безброј одложувања, неефикасни постапки, нееднаков третман. Токму затоа во првите 100 денови, заедно со Судскиот совет и Советот на јавни обвинители, интензивно работевме на подготовка на методологија по која следната година ќе се филтрира судството и обвинителството. Министерот Маричик изјави дека законот за попис е испратен во Собранието, како и дека е завршен воспитно-поправниот дом во Волковија. Во изминатите 100 дена влада предложени се измени за законот за прекршоци со кои казните за загадувачите на животната средина се зголемуваат до 20 пати. Решен е проблемот со судската полиција за додатоци на платите. Како што изјави Маричик, бил изработен и информативен сајт за бесплатна правна помош.